Ритам, сила и мотивација. Таму каде што дисциплината се среќава со страста. Во оваа енергична и посветена средина, звуците на музиката го следат секое движење и секој здив. Фитнесот не е само за телото, тоа е терапија за умот и духот. Тренерот Амзаџан Вата вели дека волјата може да промени се. Тој ја раскажува приказната за еден човек кој по децении без никаква физичка активност успеал да го трансформира своето тело благодарение на континуираната работа. Çaj person shtash sa vjet i bjen çajo, i dopt jam pak me matematikën, 56 vjet. Gjeneratës 69 është. Edhe ai e kishte pak shpinën deformume, kur njët s'ka ushtru asnjë lloj sporti. Njëri mrena 1 vjetve u drejtu tash me pa njërin është për mashallah. За Вата, фитнесот е повеќе од мускули и тежини, тоа е начин на живот. Тој нагласува дека покрај физичката форма, теретаната директно влијае и на менталното здравје, носејќи смиреност, фокус и самодоверба. Но ниту еден успех не доаѓа без дисциплина, ниту во тренингот, ниту на трпезата. Seni më i nevojshëm është e para proteini për neve, shka ushtrojna. Masajna vijnë karbohidratet, edhe yndyrat, ama këtë to mi marë në mënyrën më të shëndetshme është më mirë për njërin, për personin. Sa po për shembull gjatë javës i duhet një personi të ushtrojë? Unë për veti ushtroj 6 herë në javë, edhe atë se fitnesi s'punon dilën, se edhe 7 herë kisha ushtru. Po besoj që 3 deri në 4 herë është taman për me ushtru, edhe për me pushu. Një ditë ushtron, një ditë pushon. Тренерот кој го освои второто место на бодибилдинг класик во Македонија и четврто место на балканско ниво на почетниците им препорачува внимателност и професионална поддршка. Тој вели дека правилниот почеток е клуч за долгорочни резултати и избегнување на повреди. Për fillestarin mas mirë ti është me ushtru në fillim një 2 muj, 3 muj me trener. Sepse janë do ushtrime ku paqare i ki me bo me trener, me të kallëzu qysh mi bo, tek mi bo se munësh jam u sakatu, jam u vra, najsen mund do. Për rezultatet që kam vetët, edhe që ajo mbarët ketë pi metabolizmi njerit, po për 6 muj dit me dietë edhe me dietën saglam mundet më umri për 6 muj, deri në 1 vjet maksimum. А за оние што сакаат да ослабат, Вата советува трпение, постепеното ослабење тајната за да не се вратат изгубените килограми. На крајот, меѓу потта и посветеноста, тој испраќа едноставна но моќна порака. Фитнесот е најприродниот лек за телото, умот и духот.